Во топол и пријатен амбиент на отворено, љубителите на џезот синоќа во Виница проследија еден високо професионален квалитетен настап на џез двојката Мицанов Поповски, надополнети со ритам секцијата на Иван Бејков контрабас и Гоце Стевковски тапани. Со овој концерт Виница, тоест Домот на културата, практично ги заокружува активностите од топлиот културен бран, со што започнуваат подготовките за следниот културен предизвик, најголемиот фестивал за хумор и сатира Ин Виница Веритас. Веќе од 1 септември ќе биде објавен меѓународниот конкурс за карикатура, а во најава се повеќе претстави во кои ќе дефилираат звучни имиња, кои сѐ уште се држат во тајност, ќе следуваат промоции на книги, а ќе се организираат и неколку работилници за карикатура. Како што најавува организаторот, ова издание на фестивалот треба да биде едно од најатрактивните и најпосетените досега. Инаку на 18 септември, по втор пат, Домот на културата Тошо Арсов во Виница ќе биде домаќин на националниот ансамбл за песни и танци Танец, кој на плоштадот Ангел Винички ќе го промовира најновиот албум од пејачката група и оркестарот.